Е, уште да може да проговори. Ке ги викнам соседите да го видат. Друге пријатели, соседи мили, имам дете, имам дете, а мало вие станувајте! Имам шекерно дете, Соседе, што станало? Што станало? Што станало? Да не гори некако ќе. Да не надошла реката. Уште нешто почудно, почудно. Знам, сигурно ќе биде војна. Или војна ќе биде. Или војни однесо овца. Или војна ќе биде. Или војни однесо овца. Thank you.
Thank you.
Thank you.